Одстранета е единствената пречка за отварање на рудникот Боровдол, кој ќе го продолжи векот на единствениот рудник за бакар Радовишки Бучим. Директорот на Штипскиот музеј Зоран Читкушев и заменик директорот на Бучим Николајчо Николов денеска го потпишаа договорот за археолошко-конзерваторски истражувања на локалитетот Врчва, кој се наоѓа во срцето на рудното наоѓалиште Боровдол. Рудникот Бучим во износ од 11,5 милиони денари ќе ги инвестира истражувањата на локалитетот Врчва, со цел од почетокот на наредната година да почне експлоатацијата на рудата во Боровдол. За нас е важен факторот време, затоа што тоа го бара инвеститорот. Треба да го искористиме летниот период и очекуваме дека роковите од договорот ќе бидат запазени и дека севкупно на овој начин ќе има корист и Република Македонија, и Министерството за култура, и локалната самоуправа, затоа што ќе доистражиме еден археолошки локалитет кој во нормални услови, да не беше рудникот, вероватно ќе чекаше многу долго време, затоа што има сигурно поинтересни локалитети за оваа намена. Во Боровдол се потврдени над 50 милиони тони рудни резерви, кои ќе значат и 10-годишно продолжување на работата на Бучим. Рудното наоѓалиште се простира на 57% на територија на Конче, 39% е на Штип и околу 4% на Радовишка територија. Директорот на Штипскиот музеј Читкушев вели дека археолошко-конзерваторските истражувања на локалитетот Врчва ќе траат 180 дена. Станува збор за рударска населба од римски период. Во нив ќе бидат уклучени 80-тина физички работници и 20-тина луѓе кои ќе го составуваат стручниот тим на археолози, конзерватори, документатори и други, значи, лица кои ќе бидат вклучени во оваа активност која ќе се, како што реков, реализира за 180 дена и таа екипа ќе биде за цел период сместена на овој терен. Читкушев истакна дека по потпишувањето на договорот се очекува одобрението од управата да го добијат за 15 дена, по што ќе почнат со археолошко-конзерваторските истражувања. Откако археолозите ќе завршат со истражувањето, рудникот Бучим ќе може да почне со експлоатација на рудата, која ќе се преработува токму во нивните постојни капацитети, а дополнително ќе се вработат 100 лица.